почитувани и добредојдовте во уште едно издание на Патот до успехот. Наш гостин во оваа епизода, актерката Катина Иванова. Незината приказна на 24 вести. Јас сум Мишко Иванов, ве поканувам да останете со нас. Исто така. Како сте? Благодарам добро. Благодарам што прифативте да видите дел од Патот до успехот. Со големо задоволство. Мислам дека ќе имаме многу интересна емисија, затоа што биографијата приказната ни е интересна. Велам обично симпатично испреплетен. Скопјанка, стара Скопјанка. За ова стара ќе се расправаме потоа. Да, стара Скопјанка. Мислам по родословие. Татко ми е еден од постарите Скопјани. Роден во бишо Маѓар Мало, кое што веќе не постои како Маѓар Мало. Инаку куќата која што, во која што сум родена, на Маршал Тито тогашна улица, сега Македонија, градена е негде кај 36-та година. Да седнеме, не кафенце под носокче, и да ја почнеме, односно да ја отвориме приказната на Катина Иванова. Со задоволство. Благодарам. Катина Иванова е родена во Скопје на 1. јуни 1951 година. Овде завршува основно образование, средно во Цветан Димов. Епа како стара Скопјанка и најраселена Скопјанка во Скопјево, значи можам со полно право да разговарам за цело Скопје. Така е. Така е. Макар да јас се чувствувам многу младо, единствено огледалото е криво кога ќе се погледнам во него, но кажува се. Околу староста, мислам, кога сме. Стара Скопје. Тоа се детски фотографии, кои што сум ги запаметила, како фотографии, тоест, што сум ги запаметила од стара Скопје. Родена сум точно сега кај што е влезот на кино Вардар, и во таа куќа е направена офицерската зграда. Значи на Маршал Тито улица, Карши Пеко. Тој период од најраното детство, значи одрасната сум покрај три биоскопа. Во Скопје не се викаше кино, биоскоп се викаше. Тоа е кино Вардар, кино Култура, кино Бамби, 4. И како ми се викаше кино Балкан Бавча. Тоа е на местото, локацијата би било кај што е сега дом на армијата. Тука имаше една прекрасна бавча, прекрасна кафана и летно кино. И значи моето детство почна со гледање на филмови од најрано детство. И ми велат постарите дека кога ќе ме прашале што ќе бидеш кога ќе пораснеш, сум велела дека ќе бидам глумица и дека ќе одам во Америка. Желбата ви се исполни? Може би до некаде? Па ја не знам дали била желба, бидејќи јас тоа од раскажување на постарите го знам, не го паметам како дете. Меѓутоа, таа адолесцентна желба и тоа веројатно допринело нешто за да се определам за професијата која што понатака ќе работам. Основно училиште завршив, го почнав основното училиште во бидејќи од центар. Беа времињата такви и заслугата на татко ми таква да после смртта на татко ми, дури не се чекаше ни ден, тој почина на 19 декември, на 18 декември, пардон, на 19 веќе затворениците дојдоа и почна да рушат куќата која што беше градена 37 година. Ова се случува 55-та, јас сум имала 4 години, 3,5-4 години, не преселија во Чаир, на Пролетерска улица, во 30 квадратен стан. То зашто ви иселија?
Па знам само приказна, значи на ниво на приказна зборувам дека кога ќе се налутел татко ми, кога ќе се напиел малку, велел дека он и Лазар во Скопје заедно никогаш не смеат да бидат. И знам како мала се сеќавам на негова реченица дека он и Темпо, Лазар и Темпо му ги убиле децата. Кои деца? Тоа татко ми беше за нечие добар, одличен. И машин бравар и водоинсталатер. И имал некоја работилница на некоја граница, за мене непроверено се уште, бидејќи досието на татко ми не постои. Не постои, нити е роден, нити е умрен. Во книгата на родените го нема. Избришан. Знам дека затоа велам спекулации си, раскажувања, колку се тие точни не знам, меѓутоа верувам дека се точни. Темпо му ги убил децата, што значи дека бил член на комунистичката партија и единствен приватњак додека беше жив кој што не беше чекан од властите. Татко ви стар скопјанец, мајка ви со потекло од Косово или Косовка? Мајка ми е од Косово. Татко и тоа е дедо ми е срески началник на Косово и Метохија. Исто припадник на комунистичка партија. Него го издаваат и балистите го убиваат на сред село. Пред целото семејство. Најстариот брат, тоа е Вујко ми заминува во партизани, е Боре 41-ва, мајка ми некаде веднаш после него, не можејќи да истрпи тортурата, заминува и она во партизани и се демобилисува во Скопје и нормално се наоѓа со татко ми, производа со јас. Околу вашето детство, односно околу воспитувањето, бидејќи како рековте, на 4 години практично вие не се не сеќавате на вашиот татко, мајка ви е таа која што ви изгледава. Како ве воспитува? Кога вие веќе постојано имавте таа желба, сакам да станам актерка и да глумам во Америка. И да одам во Америка. Да одам во Америка. Да, предпоставам по таа логика, да, за да глумите. Да. На татко ми се сеќавам за жал децата кои што се родени во некој... во некој времење во кој што травмата не ги одбегнувала, памтат за жал само грди работи, од семејниот живот што се случувал, травмата дека е почина татко ми, дека ни е урната куќата. А од убавите работи ги паметам дружењата со моите другарчиња и со околината на во која што сум одрасната, тоест позади сегашна позади собранието на Македонија, еден прекрасен парк кој што веќе одамна го нема, тоа е Автомакедонија. Железничката станица која што за нас беше дечја играчка, бидејќи Чичко Митко не возеше од главната железничка станица до мала станица. А во тоа време, знаете ли колку беше далеко мала станица? Да. Многу. Значи, тој период го памтам како едно среќно детство и убаво детство во кое што сме се дружеле сите, подоцна во Чаир е сосема нешто друго, една друга средина, друго окружување. Таму баба ми се реши да ме крсти. Бидејќи имаше многу гредевини, многу паѓа. Значи на те маго тука е негде ка близко и реши да ме крсти. Дете во ми паѓа затоа што не е крстено. Има еден раритет, јас сум крстена на дрво. Како на дрво? Па пред мене јас веќе бев голема, прво оделение бев. И пред мен имаше многу млади бебиња кои што требаше да се крстат. И зад мен. Овот беше нетрпелив. Јас кога видов дека се бањаат, се качив на првото дрво. Не сакав да ме бања, голема. Значи, сивни се доле, качи се горе, изгуби трпение. И јас сум на дрво крстена во црквата Свети Ѓоргија, во Чаир. Тоа е моето крстевање. Инаку во Скопје имаше еден модел на однесување кој што е многу поинаков од денешното живење. Ние сите бевме деца кои што бевме воспитани, значи, не смеевме да се
да се пошегуваме или да направиме грда, грда шега на човечка мана. Тоа беше прво и основно. Се делеа нештото на добро и лошо. И ако не можеш да помогнеш, тогаш не одмери. И едно спокојно живење во кое што сите бевме абсолютно слободни, можевме кога сакаме, како сакаме и каде сакаме да одиме. Ова е едно Скопје за кое што зборувавте досега. Имаме и друго Скопје, тоа е по земјотресот. Земјотресот ни се случи, веќе бевме преселени во автокоманда. И земјотресот јас го доживеав многу грдо, бидејќи на самиот ден на земјотрес пристигна во Скопје. Бе во Белград кај тетка ми. Тргната веќе за Скопје, имав среќа што бе во некои извидници, па така да дел од кадарот од маршал Тито од тогашна ЈНА ме препознаа како извидник кој што сме барале некои чамци и така натака, и знаева дека сум од автокоманда, порано касарната беше во автокоманда маршал Тито, така да знаева дека сум од автокоманда и ме пуштија. И тоа беше за мене голем шок. Мојот град беше разрушен. Пешки одев следниот ден до болница каде што работеше мајка ми. Мирисот на, градот. Атмосферата во градот јас никогаш нема да ги заборавам. Потресите дури не ми правеа некој голем впечаток. Ама тој мирис, знам дека не смеев да поминам покрај Македонија, покрај хотел Македонија, ме вратија назад, морав да вртам, да кружам. Тој страшен мирис на, катаклизма, мислам дека до ден денес ќе го чувствувам живо во носот на градот. Потоа се променија многу нешта во градот. Почнаа да доаѓаат нормално, со помошта и многу луѓе од страна кои што го градеа овој град и многу, поинакви структури, многу поинакви култури, па и многу поинакви криминали се појавија во градот, затоа што веројатно во такви прилики некои и ќарува. После гимназијата, Катина Иванова се вработува во Охис, но таму останува само две години. Како што напоменав, мајка ми е самохрана мајка на три деца. Материјалните средства ни беа многу ограничени. Сестра ми беше со една огромна љубов да заврши архитектура. Постара е од мене три години. И, а јас сакав да бидам глумица. Кога сватив дека материјалните средства не се никакви, јас решив да не се запишувам на ниједен факултет. До некоја следно време. Летото, сосема случајно, како и сите девојчиња во градов, што баравме некоја можност да заработиме за некој джепарлак, ме прашаа дали сакам да работам на сајм во Охис, на штандот на Охис. Реков да. На, на предпоставените им се бендисав, затоа што они има и потреба од некој што ќе работи таа работа на референт администратор, бидејќи нивната колешка беше замината на породилно отсутство. Ме праша дали сакам да работам сосема несвесно. Ја реков да. Не знаејќи ни што тоа значи. И јас добив решение. И добив добра плата, и добри, а мајка ми доби одлична поддршка во семејството материјална. Така да јас поминав во Охис една година и пол дена, меѓутоа не откажувајќи се од театарот. Е, се. И се обидувам да ве замислам како референт во Охис, но многу тешко ми доаѓа. Јас ке ви кажам како тоа изгледаш. И веројатно чуден е животот, тој крстопат, веројатно да немавте таа амбиција, толку преголема амбиција и желба дека вие сакате да бидете актерка, сега по природата на нештата ќе бевте технолошки вишок, ќе протестиравте. Па, бидејќи се вработи во Охис и бидејќи сите ми велеа дека морам нешто да направам со себе, дури и мојот директор Душко Добрила, кој со огромна почит го споменувам, еден прекрасен човек,
и прекрасно семејство. Тој ми велеше, еве вие канцеларијата, учете Катина, еден ден ќе станете економист. Јас се запишав на економски факултет. За на мајка ми да ја докажам дека секој може да заврши било кој факултет. Ако не за 4, за 6 години ќе го заврши. Ми ќе го заврши. Меѓутоа, јас сакам да одам на академија. Тоа е мојата желба. Меѓутоа, јас веќе предходно, учествувајќи во една балетска група што ја формираше Кокан Лашков, а цел живот сакав да бидам балерина, родена сум рахитична, затоа со балетот немам, значи ништо заедничко немам, само имам желба голема. Веднаш се запишав во тоа балетско студио кое што се формираше во универзалната сала. Тоа е модерен балет. Модерен балет. И со таа група влегуваме во драмски театар и учествуваме во првиот мюзикл на драмски театар во Бумеранг. И тоа е моето прво застанување на професионална сцена. А еве што ќе следите во продолжениот патот до успехот. Јас не имам доверба во нив. Сака да сокријат убиство на дете. Како да им верувам? А треба да знам дека тие ме штитат. Како да им верувам? Останете со нас. Денес и после се, повторно сме заедно. Сладка е исто како и првиот пат кога ја видов. Ја држам цврсто и не ја пуштам никогаш повеќе. Струмка и јас, шо да ти расправам? Струмка. Традиционално освежување. So much more than I get. I just haven't met you yet. Sava Tours, the Happy Makers. Здравјето нема цена. Одберете докажан производ. Одберете Г132 плюс Натурал. Една капсула пред појадок е сигурна формула за долг и здрав живот. Катина Иванова, театарска, филмска и телевизиска актерка во патот до успехот. Дипломирате Академија за драмски уметности во класата на Илијан Билчин. Да. Ајде малку за влегувањето во... Прво вработување ви е Маната или? Македонски народен театар, да. Тоа прво... не е овој стариот театар, туку не, тоа е театар-центар. Меѓутоа, пред тоа е драгоцено искуството кое што го понесов во драмскиот театар, време во кое што се појави една класа прекрасна, која што дојде од Бугарија, тоа се Чоре, Марин, Диме Дебелото, Мето Јовановски и еден подем на драмскиот театар. Истовремено, скоро тука се појавија и Унко и Горан како носители на една цела атмосфера во драмскиот театар, покрај сите доаѓени што тогаш постоева. Во драмскиот театар се случува и многу дипломски представи во кои што учествував и дури сум горда на една, бидејќи првата улога, мала една улога, и имам добиено во една дипломска представа на Борко Зафировски, на Војцек, играв девојчето од циркусот. Така да тоа ми е некое прво влегување во театарот.
Суски би ти на башовил? Баре мосника прва рел мечаве, не ве бершеске. Кога си јам ту неспособно? Уве курва, уве курва. Е, сука ке да ви курва ке. Сука ке рак, ели кома си центер. Ки пусте ти еле туке. Чоровате мосте, кај ја мас? Кај торта бе чорови? Ден ништо. На викин ден него килян туке, ко биоскоп. Е курео ту цел. Ма, о индијанско постери! Соне чореа бе чоровин! Dika, Irova! Maskere! Maš, kurvo! Pijenči! Kurvo! Junaku, dakoro, muš! Astani! Учевте од доајените на македонското глумиште, па и работевте со нив, Милчин, Джувалековски, Парличко и дополнете. Јас почнав во класата на Илија Милчин и со голема почит можам да кажам, тека тоа беше професор кој што на сите нас остави голем печат заради тоа што инсистираше да глумците бидат писмени, глумците одлично да го говорат јазикот и глумците да размислуваат со своја глава. Тоа е професорот кого во текот на школувањето ниту еднаш не сме чуле ниту еден погрден спор за свој колега. Првата представа. Првата представа во драмскиот во македонскиот народен театар ми беше понудена уште во почетокот, во самиот старт на студирањето, некаде во прва година, на прва година на академија, додека бев Ќостаров ми понуди да работам во Неволја од умот и да ја играм насловната улога. Тогаш се донесе заради тоа и законот во на академијата да не може тие што студираат до втора година да учествуваат во професионалните театри, така да моја колешка го ја доби таа улога која што завршуваше веќе четврта година, Афродита Кирјаковска. Првата представа во која што сум се појавила е Славата и смртта на Хоакин Муриета во режија на Владе Милчин. И од тогаш натака веќе да не набројувам, не би знаела по хронолошки да ги наредам улогите кои што веќе ги игра во македонскиот народен театар. Јас од прилика се обидов да се погрижам за таа. Да. Педантерија, ако можам така да ја наречам, преку 80 одиграни театарски улоги. Така нешто. Така нешто што едно сигурно едно 50-тина се во мојата матична куќа, а другото е надвор од мојата матична куќа. Со тоа што сум работела и во Битола и во Прилеп и во Струмица и во Куманово. А бевте почитувани на времето како актер? Па можам да кажам дека македонски сега немам таков. Да, не. Сега немаме репери за тоа, затоа што ќе зборувам после за тоа. Да. Немаме репери за тоа, затоа што порано на општо југословенско ниво театрите одеа на гостувања, доаѓаа театри од цела Југославија во Македонија. Доста критичари се појавуваа во Македонија, како и наши критичари кои што се појавуваа во општо југословенскиот простор, да не зборувам во центрите и така натака, и им го имаше Стерино позорје кое што беше смотра на сите југословенски театри. Македонското глумиште од секогаш било многу ценето во Југославија. Е сега тука е тој впечаток дека ние веројатно самите не се цениме доволно. Па чекаме да помине одредено време. Но не бевте на еднаков пиедестал финансиски со вашите колеги од Словенија, од Хрватска, од Србија? Јас имам една анекдота за тоа. Па секоја република како што се имаше изборено за своите средства, поготово во културата, така да мене ми се случи еден настан кој што тотално ме шокира во тој период. Случајно бев отидена во Загреб, случајно седиме во телевизија Загреб. Тогаш одеа некои програми на републиките радиопрограми во кои што во главном
се читаше дел од литературата на јазиците на републиките. И единствената македонка која што живееш и работеш, живее и работи во Загреб, моментално не е во Загреб. Излегува еден човек избезумен и вели, јас немам македонски кој да ми прочита песна. Колегите со кои што седам се насмеава и кажа, дека да, имаш. Ме замоли човекот, отидов, ја кажав песната на Рацин, излегувам и добивам плик и мислам дека е грешка. На пликот номинално е напишано точно толку колку што е мојата плата во Македонскиот народен театар. Тоа беше некаде околу 40.000 и мислам дека погрешил човекот. Само за една песна исчитам? Само за една песна исчитам, да уствари кажам денови на Рацин. И влегувам со намера да му кажам дека веројатно е грешка да не го доведам човекот во непријатна ситуација. Човекот го зема пликот и почнува да ми се извинува, вели дека неговиот уредник моментално не е тамо и дека неговата компетенција само до таа сума може да подпише средства. Јас повторно го прашам дали е сигурен во тие. Да. Меѓутоа, госпоѓице, ако сакате тоа да се поправи, дојдете после два дена, кога ќе дојде мојот уредник. Колку бев радосна тога што ги добив тие средства, кои што ми треба, нормално, на млад човек секогаш му требаат многу пари, толку бев и несретна колку ние сме платени во Македонија. Имавте понуда да останете во живи во Хрватска? Да, во Јазавец имав понуда, меѓутоа Хрватска тогаш не ја доживеав како театарски центар. И до ден денеска мислам дека Хрватите имаат прекрасно глумиште, меѓутоа многу поразлично од нашето. Во некои сегменти се далеку над нас, во некои сегменти се далеку под нас. И како темперамент, и како разбирање и поимање на театар. И држам дека ние имаме едно глумиште кое што е извонредно во балканскиот простор. Театарската представа е скап производ, иако ние често велиме дека не е важно како е опремена представата, туку што има внатре во неа. Тоа во некои представи може да не биде хендикеп, но за повеќето е. Поимот актер е дејство. Се е лага во театарот и се е вистина подеднакво, вели Катина Иванова. Што се однесува до политиката во театарот? Жал ми. Жал ми е што политиката, сакале или не сакале, влезе во театарот. А ако тргнам од премисата дека јас сум платен шут во оваа држава, јас имам апсолутно право да зборувам така како што чувствувам. Така како што се чувствувам јас и да ги кажувам ставовите така како што мислам дека треба да се кажат. Без разлика дали ќе добијам стап, или морков, колаче и овака никогаш не сум добила во театарот. Евентуално колачињата следуваат кај нас, за жал, некаде при крајот на животот, кога треба да ти дадат некоја награда што си го одработил својот работен век. Таа слобода со бранење на било која опција, било која политичка опција да е, не може да има со глумецот. Не смее глумецот да припаѓа. Мора да има слобода, своја лична слобода, заради личната хигиена, бидејќи мислам дека многу поголем патриот е оној што ги нотира проблемите во општеството, отколку оној што без разлика на политичкото милје, негде кај е уз власта и се гребе од таа власт. Такви ги има многу и цел живот и секогаш се гребеле од било која власт што е на моментално. Вака не сте биле поделени никогаш? Не. Што е тажно? Не, тажно е за цела Македонија. Мојот животен сон е еден ден вака да се разбудам и да ги видам. Да ги видам партиските лидери како ги набројуваат своите позитивни работи и своите негативни работи. И да ги видам како седнуваат и да ги решат негативните работи на кој начин. Бидејќи
очигледно джабе учевме латински. Историја ест магистра витае на Балканот не важи. Јас љубам да кажам дека вчера се случуваше се она што се случувало за време на ВМРО. Целата таа поделба и целата таа трагедија на македонскиот народ во кој што секој на секого си вадел анџар. Ништо не научивме од тоа. Малку ли е поделеноста? Поделеноста многу лесно се создава. Како да направиме да живееме на овој простор сите еднакво заедно? Еднакво да се разбираме. Еднакви закони да важат за сите. Родена сум во ова Скопје која е мултинационално. Скопје никогаш не било еднонационален град. Сме се почитувале и со голема љубов се сеќавам на сите празници, на сите различни националности кои што живееле во Скопје, кои што ги почитувале нашите празници, а ние сме ги почитувале нивните светковини исто така. И тоа ми било прекрасно чувство, различно од оно што го живеам. Бидејќи веќе го отворивте муабетот, колку е цената на достоинството денес на македонскиот актер? Директорско место? Веројатно, ја не сум таа која што можам да го одговорам тоа. Меѓутоа, таква цена за мене не постои. Никогаш не сум била член на ниједна партија. Никогаш за ниједна цена нема да учествувам на ниједна промоција. На било која партиска, без разлика партиска програма, без разлика дали таа ми се допаѓа, дали би застанала зад таква една програма како човек, затоа што мислам дека сепак актерот мора да остане негибнат во таа смисла. А колку се виновни самите актери за целата таа состојба? А па веројатно само они. Само они, бидејќи па никој ја верувам дека никој со сила не ги натерал. Тоа се сепак личности кои што можат да донесуваат самостојна одлука. Причините, они си ги знаат. Меѓутоа, тоа е тажно. Ми текнува сликата од 2012, ако не се лажам, тоа е кога се носеше буџетот, кога беа оние за малку тепачки, па тогаш едни актери за буџет, други актери против опозиција. Како и се што се дели кај нас. Се што се дели. Во секој сегмент некој некого да подели заради дневна политика. Простете политичари. Листопадни сте. Денеска сте овдека и ако не направите ништо за овој народ, за да може да има достоинство, да има верба во и да си ја сака својата држава, ништо не сте направили. Ништо. Жално е, ништо не сте направили. Не сакам кога некоја партија ме кара по национална основа или ме плаши. Зашто? Зашто сето тоа? Доволно сум уплашена како човек. Не сакам кога се кријат некои факти кои што се очигледни. Народот не е глуп. Во едноумието нека простат, бидејќи никој не се искачи погоре од нивото на тоа едноумие, а мене ми е репер како генерација. Ја слободно можев да се шетам низ овој град и да не мислам дека некој од надлежните кои што мораат да се грижат за мојата сигурност, јас немам доверба во нив, сакаат да сокријат убиство на дете. Како да им верувам? А треба да знам дека тие ме штитат мене. Како да им верувам? Затоа велам дека мора да се погрижат за граѓанинот. И веќе да не се именуваме со разноразни имиња по националности, по религии, по припадности, по изми и така натака,
Ja sam građanin ova zemlja. Niko ne može da mi uzeme pravo to da si ja sakam moja ta zemlja. Može bi različno od nekoj kako što gleda deka se saka zemlja. Međutom, ja si ja sakam moja ta zemlja. Македонската јавност ја памети како Римзи од Джипси Меджик на Столе Попов, а играше и во Време вода, Оловна бригада, Нели ти реков, Хай-фай, Ангели на отпад, како и во детската серија Наше мало. Ајде малку за Джипси Меджик. Тоа е една посебна приказна. Неверојатна улога. Колку време ви требаше да влезете во улогата? Епа вака, како стара скопјанка, цитирам. Па тоа сега во мода стара скопјанка. Да, стара скопјанка, цитирам. Не, Игор Джамбазов беше прекрасен, рече, кога скопјаните ке си отидат дома, Скопје станува празно. Да. Јас сум родена таму кај што сум родена и тоа за жал кога ќе кажам дека е циган мале бившо, бидејќи околу железничката станица беше циган мале, менталитетот на ромите го знам многу, многу добро. И семејно сме се дружеле со нив, така да ги познавам многу добро. Кога ја добив улогата, јас знаев дека тоа единствено јас можам да го одиграм. Дури имав и предчувство дека ќе ја добијам улогата. Бевте на аудиција, брат, или не? Не, бев одбрана. И бев многу радосна. Еден известен период поминав, дружејќи се со ромите во Топаана, и студирајќи ја нивната театралност, која што е многу тешка за актер, поготово кога ќе се појави на туршчик. Децата и натурщиците имаат една посебна театралност и тука може да се создаде страшен конфликт меѓу професионален глумец како естетика и натурщик. Мислам дека тоа успеав до некаде да го нивелирам во мојата улога. Нема шанси да препознае човек. Теоретска шанса нема да препознае човек. Тоа ми беше многу драго кога отидовме во Сава Центар, кога се прикажуваше филмот. Значи, седиме целата екипа од Сава Центар и јас. И веќе е столе нетрпелив. Треба да почне проекцијата, домаќиниве не стануваат. И во еден момент вика, добро, кога ќе се стигне вашата глумица за да отидеме на проекцијата? И Столе вика, па тај е тука. Јао, господјици, извините, господјици, извините. По-голема критика тоа не? Да, по-убава. Што Гјотек изедовте во филмот? Равносилни ми ки јадеше од мене. Со што ги лажеш децата, бе? Со шке? Гледаш дека децата се радуја? Им се свиѓа филмот? Мангео филми? Гомно! Што? Романи Бути. Епа, фино. Фино. Да знаеш, ти си следна за умирање. Саво мери, бебе, мајмун! Така фино. Исто како Бајра. Па да. И што е фари мезе, што е муртва? Што ме гледаш така? Даде суските гуљаме! Тепа, милија, те курам. Индиректно или директно, малку споменавме, дадовме една политичка конотација на она што е патот до успехот на Катина Иванова. Живееме во специфично време. Сакам да ве прашам, вака ја замислувавте Македонија? Македонија е преубава земја, Македонија има преубав народ. Македонија има богатство кое што ниту една опција докрај и чесно и одговорно не се поставила да ги постави квалитетите на вистински пиедестал. Си го сакам мојот народ, си ја сакам мојата преубава земја, ама некако монета за подкосурување на некои политички опции. Бидејќи
од самостојувањето на Македонија, за мене беше шок распадот на Југославија, како човек кој што живеел во таа Југославија и живеел подобро отколку што живее сега. За жал, јас мислев дека ќе живеам многу подобро отколку во Југославија. Не може да се симнат квалитетите, реперите за она што е одлично во собствената земја, а да се оди напред. Во каква Македонија сакате да живеете? Сакам да живеам во Македонија во која што вокабулерот на политичките елити ќе се смени, прво и основно. Во која што ќе има многу поголема почит спрема различностите кои што они ги пласираат во општото живење. Сакам да живеам во Македонија во која што еднакво ќе се гледаме сите национи, бидејќи сите сме граѓани на Македонија. Сите сме родени тука. Ова е наша татковина. Сакам да никој да не ме кара со никого, без разлика дали од политички, верски или припадност партиска нечија. Тоа право не сакам да му го дадам на никого. Сакам да се вратам на оно исконско дека јас со вас можам да се скарам. Затоа и потенцирав дека во моето живење и покрај таа мајка која што доживела катастрофална травма во едно сериозно воено време, никогаш не бележала национ, бележала име и презиме. И благодарам за честноста. Тоа ви останато сега и вие ќе бележите со име и презиме по извесен период? Или сите ние ќе бележиме по име и презиме? Ја не би сакала да се бележиме со име и презиме, сакам да седнеме и еднаш да почнеме нормално да живееме и да си ја градиме нашата татковина во сите можни сегменти. И духовно, и материално. Так. Богата е оваа земја. Колку ова што ни се случува денеска, од типот на политички бомби, афера, прислушување, влијае на креативноста на еден актер? Можете да останете, да се изолирате од оно што ни се случува? Па не верувам дека постои таков човек. Не верувам, едноставно. Без разлика на која страна припаѓа, без разлика од кој причини е на една или на друга страна, без разлика на се, затоа што тоа страшно вознемирува, бидејќи квалитетот на живење, квалитетот на вредности. Имаме вредни луѓе кои што ни отидоа од оваа земја. Тоа е катастрофа. Малку сме. Ако не ги почитуваме вредностите пред нас, ако ги збркаме вредностите кои што живеат сега, кој останува? Манипулативна маса? Зашто? Со кого ќе се гради иднина? Мислам, а малку сме, многу сме малку. Така да не гледам јас иднина, ако не промениме нешто сите заедно, мора нешто да се промени генерално. Доста си играме власт. Доста си играме значајки политички. Катина Иванова ја доби Златната арена за улогата во српскиот филм Држава на мртвите на филмскиот фестивал во Нови Сад. Само што не е стигол отец. Ево га. Долази. Добар дан. Добар дан. Јеси ми се уморио? 40 километара. Оставио сам и 300. Ма какви 300? 800 метара. Музиканти, а не официри. Остави то. Големината на еден човек е и да се соочи со одреден проблем. Катина Иванова без никаков проблем денес зборува за дислексија.
Катина Иванова денеска зборува за дислексијата без проблем, затоа што негдека јас на 35-та година дознав дека сум дислексичар. Проблемите што ги имам во текот на школувањето и во текот на работењето во театарот, беше страшно. Е, како за пример, само ќе илустрирам, кога ќе добиеме текстови во театар, јас дома ќе го препрочитам текстот едно 10 до 15 пати. И на првата читачка проба, бидејќи некој треба да ме слуша, бидејќи целото внимание на мене, секогаш ќе погреша во читањето. Тоа е последица од дислексијата, бидејќи комплексот кој што го носе долго време со мене, не знаејќи што ми се случува и зошто тоа ми се случува. Напамет, ако го научам, окей е, меѓутоа, ако не го научам напамет, јас ќе погрешам. Тоа сериозно ми е има отешнувано и живеачката и работата. Јас прво одделение завршив, без да ги знам буквите. Затоа што мене ќе ми го прочита букварот и јас со прсте, како што научеше нашиот учител, ќе покажувам и кажувам напамет и тој воопшто немаше поим дека јас не ги знам буквите. Дори со судирањето во второ одделение, кога почнавме латиничното писмо да го учиме, тогаш мојата учителка Света Угриновска, со меѓутоа педагог, прекрасен учител, кој што не смееше да си дозволи самиот да ме пушти да продолжам четврто и пето одделение, да не ги знам, да не имам совладано наставата до четврто одделение. Значи, многу и благодарам и на трпението, и на ентузијазмот, и на честноста, и на одговорноста што ја понел. Не верувам дека била свесна дека сум дислексичар. Вие практично на 35 години откривате? На 35 години сосема случајно човек кој што се бави со дислексија, гледајќи една моја разгледница испратена до една моја другарка, вели: "А, типичен дислексичар и дисграфичар." Што тоа значи? И кога почна да ми објаснува човекот што тоа значи, како јас со него да сум разговарала интимно за моите проблеми кои што сум ги имала. И велам, тоа е моја картичка што сум ја испратила. И така дознав за дислексијата, што тогаш ни терминот не ми беше апсолутно јасен што тоа значи. Ги охрабрувам сите кои што имаат проблеми, поготово родители и наставници кои што ќе забележат тешкоти, и децата што имаат проблеми со читање, со пишување, да им обрнат малце поголемо внимание. Дислексијата не е болест, дислексијата е состојба, дислексијата, зависно од големината на самата таа состојба, од јачината на таа сама состојба, многу лесно се надминува. Ако земеме дека половина од моите колеги, глумци, режисери, имаат се дислексичари. Ентони Хопкинс е дислексичар. И он отворено зборува за дислексијата. Да не кажам, еден Спилберг, еден Ајнштајн, еден Тесла бил дислексичар и така натака. Тоа се состојби кои што само поинаку се примаат нештата од луѓето кои што не се дислексичари. Значи, немаат врска со интелектот, немаат врска со ништо друго. Макер, Макер Панда, со скачи ме. Су. А да вас е Макер Ген? Каракал тук е Панда Пошукар. Да посужу. Господи Иванова, благодарам што бевте дел од патот до успехот. Ви посакувам многу успех. Понатаму,
во кариерата, не знам, во пензија сте или не сте во пензија. Па званично и да сте во пензија, како и да е успех понатаму. Званично би требало да бидам во пензија. Меѓутоа, баш денеска поднесов едно барање за продолжување, бидејќи имам можност уште 2 години да работам. Не знам што би правила дома со мојава енергија, како што имам. Да, годините се тие, енергијата е сосема поинаква. Ви благодарам и вас. Вам. Ми беше чест и задоволство. Ве почитувам, ви ја почитувам емисијата и се чувствувам почестена што учествува во вашата емисија. Благодарам. Имате ви уште многу да дадете на македонскиот театар, па и на филмот. Дај Боже. И ве гледаме. Дај Боже. Благодарам. Пријатно. Ова беше приказната на актерката Катина Иванова. Вам почитувам и ви благодарам на вниманието. Следете на повторно и следната сабота во истото време. Довидување.